Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и надлежните институции не ги заборавија своите ветувања дадени пред жителите на Реканско-Дебарскиот крај. Минатиот август, Груевски во својство на председател на владата ги посети овие населени места, разговараше со жителите и ги слуша нивните барања и потреби. Тоа што им го вети на овие средби веќе се реализира. Жупа до Мелнички мост. Да. Ако се положи напред, да работа жупа и напред, јас имам живе мостот ми. За два месеци го почнуваме тој пат. Видиш, само една работа, ако тој пат ни водата се регулира во жупа, значи нема други кој да влезе во жупа. Само пати ме овде. Два месеци просто ќе поеде. Хајде, да видиме. Оти кајна, хајде, ми, вајма. Граѓаните од западниот дел на Република Македонија, особено во општините Маврово Ростуше, Центар Жупа и Дебар, со деценије чекаа да им биде реализирано она што им го обетувале минатите влади. До крајот на годинава ќе завршат работите на патот Мелнички мост Центар Жупа во должина од 8 километри. Станува збор за инвестиција од 800.000 евра. Се работи и на патот ново село Маврово во должина од 11,75 километри, а станува збор за инвестиција од 2,55 милиони евра. Веќе има прогрес од 67%, а рокот е до октомври годинава. Од Баговијанови до ново село. Тоа е првата фаза. Штом го завршиме тој, негде следната година ќе почне од Маговијанови кон Дебар. Тоа е втората фаза. Се работи и на патот Жировница, Бошков мост Дебар во должина од 8,25 километри, каде се инвестираат 2,5 милиони евра. Та се работи на главната улица во Жировница, што беше главно барање на жителите на ова населено место. Во Жировница имав можност со многу луѓе да разговарам и дознавме дека главниот проблем на луѓето таму е патот ни самото село во Жировница. Со градоначалникот договоривме со одредени средства со кои што тој набрзо ќе може да располага, да почне целосно реконструирање на тој пат. Сите говореа за тоа, значи секој втор со кој што разговарав ми послуши за патот и иако не ни беше во план, најдовме начин заедно со градоначалникот како да го реконструираме тој пат, да се стави целосно нов асфалт. Жителите се заблагодаруваат до македонската влада и до лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, велат дека сето она што им е ветено веќе е остварено или на него се работи. Во мој момент сака да кажа дека благодарение ми сам нова влада на премиерот Груевски, на премиерот ми сам на Министерството за транспорт и врски е многу направено во овој дел, бидејќи пред 50 години овека ништо не е вложено во крајот наш. Кога дојде вистински оваа влада, што вика треба правети, вистинска правети, дали ќе правет, ми имаме многу сме за благодарение на оваа влада, бидејќи овој пат пред 50 години не е фалена една лопата. За прв пат, еве, дочекаме последните неколку години, она што ни беше ветувано и да се реализира. За прв пат, после толку години, почна и се реализира реконструкцијата на патниот правец раскрсница Кичево до Маврово. За прв пат отпочнаа припремни работи и за реконструкција на патниот правец Маврово-Јанови Жировница. Се исполнуваат и ветувањата до жителите на Жировница. Општината Маврово-Ростуша распиша тендери, веќе се работи на локалните пристапни патишта.